Избирачките одбори кои ќе ги спроведуваат локалните избори од денеска до 25 август треба да бидат комплетирани по случаен избор преку софтверот и базата на административците на Државната изборна комисија. Избирачките одбори ќе ги правиме утре, други ден и така. Сето тоа се работи во ДИК во Скопје, поточно Дом на АРБ. Значи, ќе добијам нови луѓе или нови членови, заменик членови на избирачките одбори. Кога сето тоа ќе го добиеме, правиме решенија, ги повикуваме самите членови, заменик членови. Општинските изборни комисии најдоцна до 27 август треба да ги формираат избирачките одбори што ќе ги спроведуваат локалните избори. Од вчера течат роковите и за увид во избирачкиот список, кој ќе трае до 9 септември на полноќ, како и за собирање на потписи пред овластени претставници на ДИК за предлагање на листа на кандидат за градоначалник и за членови на Советот на општината од група избирачи. Собирањето потписи ќе трае 15 дена, односно до 4 септември на полноќ.